Европската унија препорачува реформите да продолжат, институциите да бидат независни, а сите граѓани да почувствуваат како се менува нивниот живот. Евроамбасадорот Жбогар, презентирајќи го последниот извештај и чистата препорака, најави дека унијата цврсто останува зад слоганот «ЕУ за вас». За европска интеграција не е етничка вежба на штрафирање на празни места. Не се работи за планови, за изтрчани мапи, се работи за прихваќање, споделување и промовирање на европските вредности. Основните вредности на почитување на владењето на правото, на основните права. Се израдувавме и ги примивме пораките, рече премиерот Заев, најави продолжување на реформската политика и заедничка изработка на план 18. До донесувањето на функцијата за почеток на преговорите на Европскиот Совет во јуни, ќе работиме интензивно и на подготовките за воспоставување преговарачка структура, која што во име на државата ќе ги подготви и води преговорите со Европската унија за членство. Европа е отворена. Оние земји од Балканот кои ќе се квалификуваат до 2025-та може да се надеваат дека ќе станат членки две години подоцна, вели експертот за овој регион Даниел Сервер. Колку неверојатна можност представува ова? Ќе биде тешко да се влезе во ЕУ, затоа што ништо не е гарантирано. Но тоа е и неверојатна можност за вашата земја да стапи на патеката за членство во ЕУ и НАТО. На седницата на Комисијата за европски прашања во присуство на бројни надворешни гости, сите партии го поздрави европскиот извештај. Не сме и никога веќе нема нема партиска или владина контрола врз медиумите, врз новинарите, врз организациите од цивилното општество, врз ректоратот, врз факултетите, професорите, студентските организации, директорите на школите, наставниците, врз судиите, обвинителите, врз бизнис заедницата и врз граѓаните. Денес, благодарение на владата предводена од ВМРО-ДПМН, Македонија го изгради потребниот капацитет и е спремна да започне преговори за членство во Европската унија. Но за жал, наместо да продолжат по нашиот пат, тие денес ние имаме обратна слика. Социјал-демократскиот сојуз изветуваше дека Република Македонија ќе влезе во Европската унија и НАТО за само 6 месеци од денот кога ќе станат на власт. Но сега сме сведоци на растичка корупција. Заради лошото владење на ВМРО-ДПМН, изолацијата и безнадежноста бевме заробена држава, но ние заслужуваме да живееме во нормална држава, возврати СДСМ. Беса и Дуј потврдија дека безрезервно стојат зад европските реформи.